Ја имам само ноква да бидам јас со неа. Под мотото „Чао градинке“ во вторникот вечерта во Мултикултурниот центар дечињата од големите групи при детската градинка „Павлина Велјанова“ организираа приредба со која го означија крајот на деновите поминати во градинка. Од наесен преминуваат во училишните клупи и ќе го започнат основното образование. На завршната приредба дечињата со песна и игра на свој начин се поздравија со еден од најубавите периоди во животот. Период кој го поминавме сите заедно, изминатите неколку години. Години поминати во градинката. Децата растеа пред нашите очи. Заедно овде ги направивме првите чекори. Заедно научивме да зборуваме, може да се каже за некои првите зборови. Научивме да броиме, научивме да пееме, научивме да играме, научивме да се смееме, да се радуваме, но понекогаш и да се расплакаме. Од срце ви благодарам и вам, почитувани родители, бидејќи вашата поддршка и соработка се неизмерни и важни за нас. Додека на нашите драги воспитувачи и негователи и целиот тим изразувам огромна благодарност за преданоста и неуморната работа. Салата на Мултикултурниот центар беше исполнета со роднини и блиски на дечињата кои им дадоа поддршка. Од детската градинка „Павлина Велјанова“ на идните првачиња им посакаа успех во образованието кое следи пред нив и со желби да израснат во успешни личности.